Долгогодишната соработка со бугарската општина Тријавна продолжува да се интензивира во областа на културата, пред се во театарот. Пета година по ред, учесници на фестивалот Ин Виница Веритас се актерите од аматерскиот фестивал од Тријавна, кои ја полнат салата во Виница. Љубов под хипноза е претстава со која настапија бугарските актери, а која ги воодушеви гостите. Љубов под хипноза е камерна претстава работена по текст на руски автор. Во Виница сме по пети пат и морам да кажам дека публиката е многу пријатна и емоционална. Аматерскиот театар во Тријавна е многу стар. Секоја година спремаме по една нова претстава со која гостуваме низ Бугарија, а еве и кај вас. Со оваа претстава сакавме да испратиме една универзална порака, дека што и да правиш во животот, мора покрај себе да имаш луѓе со кои можеш да живееш и многу потешко е да си лош и злобен, а многу полесно е да си добар и да ги сакаш луѓето. Претставата ја следеше и делегација од општина Тријавна, предводена од градоначалникот Дончо Захариев и претседателот на Советот Силвија Крастева.